Утре се најавува враќање на уште еден пациент, така да 40 од вкупно 47 пациенти, само еден е, можам да кажам, многу критичен. Направена е и евалуација од експерти од Британија за сите пациенти, значи овие што ќе се враќаат, за тоа колку време ќе им треба за рехабилитација. Ние веќе формиравме и комисија, значи стручна комисија, за да ги испита сите детали. Таму е одлучено пациентот конзервативно да се третира. Што се случило и зошто настапил екзитус летаргикус кај пациентот, за жал семејството не знам зошто не дозволило да се направи обдукција. И да беше направена обдукција, бидејќи е констатирано дека има и други здравствени проблеми. Не е само анеуризмата на аорта. За апаратот, обично, кога ние набавуваме апарати, бараме од клиниките да ни кажат што бараат. Не обично, секогаш. И тие ни дале ваков апарат треба, кој што е и КТ и ангиограф, и вистина е тоа дека тие побарале уште да се стават, да биде посигурно. За да не згрешиме, затоа и подобро сме го осигурале, да не биде за 2 или 3 тона, колку е точно не знам. Тоа е направено и сега веќе е инсталиран апарат.